ке се разбудили од длабокиот сон народот кој спие и гулта се што ке му се сервира од собствената држава, е прашање на кое доколку некој може да одговори, ке реши многу законски и незаконски прашања. Неновиве луѓето на истокот, а веројатно и во целата држава, се силно изреволтирани што арачиновци со години и децении не плакеле струја, данок и други давачки кон државата и плюс уживаат привилегии со сериозни додатоци во пари од највисоките политичари. Дрскоста кај поедини фактори во власта е толку голема, уште да изустат. Што ни можете? Ке даваме народни пари, колку сакаме и кога сакаме. Сега секој граѓанин приклештен од кризи и ценовни потреси се прашува. Зарем јас цел живот сум плакал цена на струја во која е вкалкулиран износот на неплакачите, односно плакачите плакале и за неплакачите. Колку е подмолно сето тоа потврдува чувството кај прелажаниот народ. Прво затоа што не му е јасно по кој закон е ограбуван од ЕСМ и од ЕВН, па и од државата. Второ, затоа што државата се однесува како да нема гајле што цели мала села и градови не плаќаат, бидејќи товарот секако паѓа на граѓаните. Практично ЕВН си ја не плаќала струјата, ама не од Рачиновци или од некој мала во Кочани, туку од редовни плаќачи, еурека. Не е тајна дека и во Кочани има семејства кои на ЕВН и должат за струја по неколку илјади евра и мува не ги лази. Има и такви кои знаат од каде и како да крадат струја. Од улично, од трансформатори, од жици, од мрежата. Ама испаѓа дека никој не може да ги открие и фати.